Советот донесе одлука услугата пречистување на урбани отпадни води да биде 17,35 денари, иако пред неколку месеци решение имаше изготвено регулаторна комисија за 2019 просечната тарифа да биде 20,66 денари за 2019, а за 2020 21,45 или околу 27 денари максималната тарифа за услугата пречистување на урбани отпадни води. Советот на општина Прилеп, согласно Законот за утврдување на цени услуги, кој што патем е донесен во 2016 година, мора да донесе одлука во 150 дена од моментот на изготвување на решението на регулаторна комисија, тој рок истекува во вторник. Оттука, Советот на општина Прилеп, во интерес на граѓаните на општина Прилеп, заради цена на водната услуга пречистување на урбана отпадна вода 17,35 денари, а не 21 денар и повеќе, ја изгласа таквата, тој предлог на градоначалникот и денеска се изгласа цена на услугата пречистување на урбани отпадни води. Пречистителната станица, во тек е процедурата за преземање од Република Македонија за да ја префрли сопственоста на општина Прилеп и понатаму Советот на општина Прилеп треба да донесе одлука според четирипартитниот договор потпишан во 2008 година, кога е, впрочем, и почнато градењето на пречистителната станица, управувањето и одржувањето на пречистителната станица да го има јавното комунално претпријатие. Од моментот кога ќе биде донесена таквата одлука, од тој момент ќе се фактурира до граѓаните дополнителна услуга пречистување на урбани.